Со честитки за Бајрам и целиот државен врв. Во време кога човештвото се соочува со сериозни конфликти, војни, кризи, климатски промени и кога насушно ни се потребни мир и стабилност, само со сплотеност, почитување и меѓусебно уважување, можеме да градиме здраво општество и просперитетна татковина. Благословен и честит нека е празникот Рамазан Бајрам, порача претседателката Силјановска Давкова. Како народ одсекогаш сме знаеле да стоиме еден покрај друг во најважните моменти, токму затоа денес повеќе од кога било потребно е да го негуваме соживотот, да градиме доверба и да вложуваме во заедничката иднина исполнета со мир, стабилност и просперитет за сите граѓани, порача премиерот Христијан Мицкоски. За празникот собранискиот спикер Гаши порача: по еден месец посветеност, размислување и жртва, Рамазан не потсети на вредностите на трпението, понизноста и солидарноста. Со желба вашиот пост, молитвите, добрите дела и обожувањето да бидат прифатени, да продолжиме да ги негуваме добрината, почитта и соработката во нашето секојдневие. Рамазан Бајрам е празник кога се слави хуманоста, кога се зацврстува меѓусебната почит и разбирање, кога најсилно се чувствува вредноста на заедништвото, порача и опозицискиот лидер Филипче. Честитки испрати и останатите лидери на политички партии, министрите и функционерите. Рамазан Бајрам е неработен ден за сите граѓани.